Претърпява пораз, загуба. Иако во тие редови на муслимани беше и пегано за себе, беа и най-избраните асхаби, меѓутоа изгубија. Пегано са Аллаху Али Васелем, кога им рече на стрелците, вие ќе стоите но на брдо, но на ритче, и нема да ги напуштате вашите позиции, дури и птици да ги јадат нашите тела. Дури и да победиме, вашите позиции нека бидат трајни и истрајни. Вие ќе го штитите нашиот грб, нашиот грб, плечи од непријател. На по првиот замав, по првиот удар, муслимани ги победија на мушници. И кога мислеа дека веќе е завршена битка, тие ги напуштија позиции и слегува да земат што? Да земат од пленот. Од ратниот, од војниот плен. И тогаш Халид ибн Валид, кој дотогаш беше се уште мушрик, немуслиман, ја искористи таа занесеност или муслимани се оддадува на плен, на дунја, и тој од позади ги порази на муслимани. Ги порази на муслимани. Па асхабите рекоа, Аллах Джелле Джелелеу во Куран ги бележи нивните зборови до судни ден. Авалема асабетку мусибе, кад асабту мислеја, култум енна хаба. И кога вас не погоди, оно што ја погоди, што пораз, загуба, неволја, несреќа, де ќе загубивте доста шехиди. Култум енна хаба. Рековте, од каде ова? Како може ми да изгубиме муслимани? Со нас пекаме, со нас во бекар, ми е муслимани, Аллах со нас. Кул хуа мин инди анфусикум. Речим тоа поради само, поради вас самите. Поради вината на вас самите. Што вие не го послушавте на пекаме за селем. Ми речи пекаме, ми рече, не смеете да ги напуштате позиции. А вие не го послушавте. Вие избрзавте. И заради тоа претрпавте пораз. Иако беше пегоселен, истраност. Истраност е многу важен елемент да се најде во животот на елеврани. Затоа, ако погледнеме еден таков пример на истраност, може да ни послужи, имам Ахмед ибн Хамбел, еден голем исламски научник. Тој поради неговото спротивставување фи халкил Куран, има едно прашање во историја на Ислам, дали Куранот е создаден? Халкил Куран се вика. Или тоа е Аллах говор кој вече, кој не е создаден? Тоа е многу прашање кое тогашниот Муатесам Билла или Муаиз Биддин, тогашни владари, биле под влијание на Муатезилитско движење, на Муатезили, кои во верава гледали само со расно, не со аргументи. И тие рекле дека Куран не е, Куранов е создаден. Ахмед ибн Хамбел им се спротивставил. Го ставили во затвор. И го вадат пред јавност на плошта да го камшикуваат. И попат Ахмед ибн Хамбел оди го носат и со него го носат еден кравец, еден арамија. По име Ебу Хайзем Аттајар. Ебу Хайзем Аттајар. Арамија не виден. И му вели на Ахмед ибн Хамбел. О, Ахмеде, јас во мојот живот до сега имам на мојата леѓа, на мојот грб, претрпено 18 илјади камшика.
И пак не сум признал. Ме биле, не бутали, не, пак не признал. А ти си на хак. Ти си на вистина. Немој да подкрепнеш. Немој поради удари да подкрепнеш. Значи да се откажеш от тоа што си, от таа вистина на која си. Па вели учен, вели син на Ахмед ибн Хамбел по име Абдуллах, Ебу Абдуллах. Вели, нон-стоп, мојот татко правеше дова, Аллах, прости му, Аллах, смилуй му се, Ебу Хайзе. Внуков, хамам бе, татко, секој намаз правиш дова за Арамија, за крадец. Веков, да, Арамија крадец. Ама неговите зборови ме зацврстија, ми дадува искреност и стабилност во најтешки моменти. Ако Арамија, ама неговите зборови ме зацврстија. И затоа, искреност е потребна. И Пејгамбер со селем ги учила схаби на искреност. И ги поучува на тоа особина. Муслимани поради искреност дале живот. Затоа познат е пример на искреност во вера. На фризерката во палатата на фараон. Фризерка или козметичарка се понаша. Речник, современ речник. Не бале современ. Денеше ми денеска. Денеска го викаат современо или модерно време. Али поточно денеска ми живееме во модерен примитивизам. Што е модерен примитивизам? Само влези на интернет, на Facebook или на што било, ќе видиш нема поголемен примитивизам од денеска. Поголема заостанатост. Вчера, да не кажувам такви вулгарни, мене ми е срам да ги спомнувам тие работи, во Америка или каде, татко, моја зема неста на син и побегнува. Моја побегнува. Тие бруталности што ги има во овој свет, тоа не кажува современост, тоа кажува примитивизам, заостанатост, глупост. Али, нормално, друг диктира со овие поеми во светот. Фризерката. Што значи фризерка? Фараон како еден поглава, тиранин, богаташ, имал фризерка која ги чествала, ги дотерувала и ги облекувала черките на фараон. И еден ден, чешлајчија черката на фараон, ова фризерка, чешлајчија, уредувајчија, средувајчија, и паѓа чешел на земја. И таа се наведнува и го вика Бисмилла. Што значи Бисмилла? Во име на Аллах. И ова черка слушам. Черка на кого? На фараон. Ја слуша на слухинкава, на фризеркава, и ка, кој е тој Аллах? Нечи фараон се прогласи за Господ, кажам многу пати. Фараон се прогласи за Господар, Бог, не удубилля. Нечи, кој е тој Аллах? Тој е мој Господар, твој Господар, ва Раббу Ебик, и Господар на твој татко. Ла-ла-ла, рече, не-не. Мој татко е Господар, рече, ла-не-не. Аллах е Господар мој, твој и на твој татко. Рече, че му кажа на татко. Кажи му. Та знаеш за што ја чекува? Зашто? За Бисмилла. Ми на софра седуваме, не викаме Бисмилла. Палиме кола, не викаме Бисмилла. Легуваме дома, не викаме Бисмилла. А ова вели Бисмилла, иако знаеш што ја чека. Ја чека глава, ја чека смрт. Вели Бисмилла, не се плаши. И доаѓа фараон, ја повикува неа. Дојди вам. Ти додека ја чешлаше мојата черка, рече Бисмилла. Рече да. Бисмилла во име на Аллах. Кој е тој Аллах? Тој рече мој Господар и твој Господар. И Господар на небеса и земја. Рече јас сум Господ. Не, не, не. Ти си створение. Ти си роден и ќе умреш. А Аллах е вечен за секогаш. Рече знаеш што ти следува? Рече знам. Рече покај се, врати се. Не се враќам. Па фараон знае како, каде човекот го боли најпочеј. Каде го боли човека најпочеј? Од децата. Па прашува, оваа жена колку деца има? Оваа жена, која? Фризерката, слугинката, козметичарката. Колку деца има? 4 деца. Доведете ми ги. Донесете ми ги. И ги донесат 4 деца. Четвртото најмало, бебе, доенче. Донесува бакарен казан. Соврено масло го запалија и рекоа, откажи се од твојот Господар или ќе го фрлиме твојот најголем син. Рече, ля,
и го фрлија, преточи на мајка, дете, да гори во казан за секунда, да се стопи неговото месо и коски. Првото. Па второто. Па третото. И дури кога дојде четвртото, а тоа беше дојанче, и тогаш мајка, како мајка, која го погледна, го дои, сакаше да се поколеба. Тука е и странност ово прашање. Сакаше не да го негира Аллах джелле джелале, туку да попушти со уста, а со срце да верува Аллах, само да го спаси своето новороденче или доенче, што го дои. Али тогаш прозборе со изинот Аллах. Испри ја умма! Испри ја умма! Истрај о мајко! Издржи о мајко! Фе инне ке ален хакко! Ти си на вистина. И тогаш и неа и незиното донече ги фрли ово казан. Дали завршува тука ова приказна? Ова не е приказна. Викаме приказна, бидејќи немаме зборови на македонски. И затоа некој кога кажуваме приказна. Ова вистински настани случај кој ни го пренесло пегаме со селе. Дали завршува тука? Не. Продолжува. Каде продолжува? После илјадници години, нашиот пегамбер салиллаху алейхи ва селлем, кога беше на мирач, на седмо небо, го сретна на Ибрахим алейхи селлем и почувствува прекрасен мирис. Не хуго бос, не джоб, мирис, Аллахов дженетски мирис, кој со години мириса. Па пегам се едем прашам, од каде овој паков убав, прекрасен мирис, од каде дојаш овој мирис убав? Рече, тоа е од фризерката на фараон и незините деца кои беа фрлени во казан. Аллах даде тие да мирисат нивните тела и да дават мирис во небесата.